Градот Скопје и Заедницата на единици на локална самоуправа денеска се гостини на годишното собрание на мрежата на национални асоцијации на единици на локална самоуправа, НАЛАС. Денеска во Советот на град Скопје се одржува 14-тото годишно собрание, каде што пречекуваме околу 70 делегати од 12 различни земји. По принципот на ротирачко претседателство, јас како претседател на ЗЕОС го преземам претседателствувањето со НАЛАС, така што очекувам дека во оваа година, имајќи предвид дека и извршната канцеларија на НАЛАС се наоѓа во Скопје, ќе можеме многу од процесите кои што се битни за асоцијациите, националните асоцијации, членки на НАЛАС, да ги помрднеме напред. Веќе и кажав, процесите на децентрализација, фискална децентрализација, очекувам дека ќе успеам, бидејќи веќе и имав контакти, да направиме обединување на заедниците на локална самоуправа во Албанија, таму постојат две асоцијации и очекувам дека после мајските избори во Република Грција ќе обезбедиме присуство, односно членство на Асоцијацијата на единици на локална самоуправа на Грција, така што пред нас претстои еден динамичен период. Работата во НАЛАС, работата во ЗЕЛС е за доловување на стандарди кои што ќе го олеснат работењето на градоначалниците во државата. Благодарам.